Како советничка група ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, жалиме што Социјалдемократскиот сојуз уште на првата конститутивна седница си го покаже вистинското лице со крашењето на деловничкото право за поединечно разгледување и гласање на именуваните и предложените кандидати за 8 ноемвриско признание. На тој начин се вметна лице кое што сметаме дека не заслужува на вакво престижно признание, станува збор за лицето Горан Трајков, кое што Штипската јазновс добро го познава. На овој начин се девлавираше не само признанието 8 ноемвриско, кое што секоја година општина Штип го доделува на заслужни граѓани, туку се девлавираат и останатите номинирани наши сограѓани кои што оваа година го добија признанието. Ние како советничка група се одлучивме денес да присуствуваме на оваа свечена седница за да дадеме поддршка на останатите номинирани и наградени граѓани заслужни за општина Штип.